Иницијативниот одбор на пензионерите кои протестираат поради ниските пензии и бараат линеарно зголемување од 5000 денари и определување минимална пензија од најмалку 18.000 денари, најавува нов протестен собир во петок на 20 октомври во 17 часот. Протестот ќе се одржи во паркот кај Центарот за култура Бели Мугри и ќе продолжи со блокирање на сообраќајницата на влезот во Кочани кај судот од правец на Зрновци. Пред присутните ќе се обратат и членови на иницијативниот одбор, кои ќе информираат за досегашните активности, како и за донесените одлуки за понатамошното организирање на протестите. Членовите на иницијативниот одбор истовремено го искажуваат својот револт поради намаленото покачување на пензиите од ветените 6,8 на 5,3%, сомневајќи се во начинот на усогласување, како и поради фактот дека најниските пензии пораснаа за помалку од 700 денари, а највисоките пензии пораснаа за над 3500 денари, или пет пати повеќе.